Две лица со моторно возило насилно влегле во депонијата во Штип, потоа ја запалиле, а притоа упатиле и закани кон чуварските служби. Ова е причината поради која во текот на вчерашниот ден депонијата гореше. Градоначалникот Иван Јорданов на денешната пресконференција потенцираше дека лицата се пријавени во полиција, откако се евидентирани од страна на чуварите на депонијата преку видеонадзорот кој е поставен на депонијата Трештена скала во Штип. Одредени лица со возила влегуваат насилно во самата депонија, истата депонија е запалена од нивна страна, за да веќе во наредните денови овие лица кои што јавноста, јас ги проследувам до јавноста, но истите овие лица се пријавени до надлежните институции, имаат цел веќе во наредните денови полесно да го иселектираат металот, железото, истото да го препродаваат. Но што предизвикуваат тие? Предизвикуваат општа опасност, затоа што со палењето на депонијата предизвикуваат и еколошка катастрофа, загадување на животната средина и предизвикуваат опасност од ширење на овој пожар, кој што последователно го предизвикуваат со годините наназад, но еве, откако ставивме чуварска служба, видеонадзор, оваа појава се намали до пред вчерашниот ден. Јорданов додаде дека лицата се добро познати на институциите, пријавени во полиција и апелираше соодветно да се постапи согласно законите и лицата да одговараат. Апелирам до надлежните институции, доколку имаат потреба од детални информации и податоци за истрагата, стоиме на располагање како локална самоуправа, затоа што нашите служби, кои што го евидентираат овој случај и видеонадзорот, веќе ги имаат потребните податоци и истите овие податоци се доставени до надлежните институции. Се надевам дека ова ќе биде последен случај, затоа што се работи за здравјето на граѓаните и кога се бориме со ваквите девијантни појави, не треба да има компромис и овие лица треба да бидат најостро санкционирани. Апелирам до надлежните институции, јавното претпријатие ИСАР ќе продолжи со 24-часовен надзор и секако, доколку има дополнително ваква појава девијантна и повторно обид од овие или од други лица за насилно влегување и предизвикување на општа опасност, истите повторно ќе бидат пријавени. Јавното претпријатие ИСАР продолжува и во наредниот период со 24-часовен надзор на депонијата Трештена скала во Штип.